Овој проект е еден од најголемите проекти кои Европската унија ги има финансирано во вашата земја, а тоа е реновирање на канализационната мрежа и исто така изградба или продолжување, проширување на канализационната мрежа, како и изградба на пречистителна станица тука во општина Прилеп, и се вкупно цената, значи висината на овој проект е некаде 21,5 милиони евра. Со изградбата на пречистителната станица имаше некои проблеми, меѓутоа јас сум среќен да кажам да изјавам дека овие проблеми изгледа дека се надминуваат.